Шкода ја дополни понудата на својот електричен првенец со нова Laurin and Klement изведба. Во традицијата на чешката марка, моделите со оваа ознака одсекогаш претставувале нешто посебно, нешто што отскокнува од обичаената гама. Така и со Ењак, кој преживеа неколку технички зафати, меѓу кои најважен е новиот погонски систем преземен од свежо представениот Volkswagen ID.7. Електричната моќ сега е искачена на 285 коњски сили, а автономијата на солидни 570 километри. За полнење до 80% од капацитетот ќе бидат потребни помалку од 30 минути, а додадено е и предгреење на батериите, кое го оптимизира полнењето на студено време. Посилниот мотор донесе и подобри перформанси, забрзување до 100 километри на час за 6,6 секунди и максимални 180 километри на час. Опременоста на моделот, кој од другите ќе се разликува по суптилни стилски детали, е подобрена, а новост е и тоа што со него Шкода ја укинува ознаката iV од идните електрични модели.